Кафе до 500 денари, излегување во ноќен клуб минимум 1000. Младите во Штип едногласни, дружењето нема цена. Но на терен нивните одговори на прашањето колку пари се потребни за одење на кафе изненадуваат. А кога ќе падне ноќта, сметката расте. Во ноќен клуб велат без најмалку 1000 денари во џеп, излегувањето едноставно не вреди. Парите бргу се трошат, но забавата и дружењето немаат цена. За младите важни се моментите, а не денарите што остануваат зад себе. Па за тебе, за девојката, 200. Бакшиш да оставиш 300. Јас 500, 600. За кафе? За кафе. Па цигари треба да се купат, треба девојката да плати, разбираш. Да, бе, средношколци сме, учиме. По 100 денара, 100% даваш. Сметката може да биде негде до кај 300, 400 денара, зависи колку души. Е, па пример, или Нескафе, или топло макијато. Да, и тоа плус дали ќе одеш, пример, негде во трговски да си купиш нешто. Да, сепак поскапо. Околу 200, 300 денари. 200, 300 денари. Па околу 200 денара. И за благо може да се каже. Ако се плус земе нешто да се јаде? Па најмалку 500, да кажеме. Секоја вечер ли излегувате? Не, зависи. Различно. Да. Обично викенд? Да, најмногу викенд. За кафе отприлика трошиме по 200 денари дневно и вака, ако јадеме нешто, околу 500 денари на едно излагање. Па повеќе викендот, бидејќи сме на училиште, но излегуваме некои пати и во четврток и во петок. Скапи ли се вака цените според вас? Па цените можеби се скапи, ама стандардот е висок, така да не е многу скапо. Според мене не е скапо. Во клубовите трошоците се чувствуваат веднаш. Младите признаваат дека без 1000 денари не се тргнува. Па за тебе, па не мора да е девојката у диското, ама те девојката исто у диското. 1000 денари човек ќе испадне во овој. Скапо ли? Не знам. Дневницата е тоа. Е, многу. Колку? Онај пат колку беме? Над 100 евра. Колку души? Тројца. Па скапо е, да. Денот завршува, парите се потрошени, но спомените остануваат. Младите велат дека најважно е дружењето и моментите поминати со пријателите. Сепак цената на излегувањето не е мала, па малкумина внимаваат како и каде ги трошат парите. Но за нив секоја вечерна авантура вреди секој денар.